Грдото пајче. Ах, колку беше прекрасно полето лете. Житата веќе беа златести, ливадите се зеленееја, сеното во нив беше насобрано во стогови, а штркот чекореше со долги нозе и штракаше со клунот. На едно преубаво сончево место имаше голем чифлик, а околу него длабоки канали полни со вода. Ква, ква, се јави пајката. Ајде, помене низ светот, да ве видат сите. И така стигнаа во дворот, каде што се гласеше силна врева. Другите пајки, кои се затекнаа таму, љубопитно ги гледаа и гласно се развревија. И овие сега ќе дојдат кај нас, како да не сме ние доволно. Пих, какво е ова никакво пајче? За него нема место меѓу нас. Истовремено една од пајките се разграка, се спушти кон него и го клукна по главата. Остави го, се налути мајката. Кутрото тоа никому не направило лошо. Ама не е како другите, извикаа пајките. Долго останаа во јајцето, та затоа не ја доби вообичаената форма, рече мајка му и го поголи по главчето. Ај машко е милото и не е важно каков му е изгледот, ама се надевам ќе зајакне и ќе си го најде своето место во светот. И останаа тука како да беа дома. Арно, ама, кутрото тоа, последно се испили и беше толку грдо, та другите пајки почнаа да го клукаат, да го разбркуваат и да го задеваат. Дури и кокошките зачудено се собираа околу него. Најпосле на несреќеното пајче толку му се смачи, да реши да ја премине оградата и да побегне далеку од тука. Птиците што се затекнаа низ грмушките се исплашија и летнаа. И тие избегаа затоа што сум грдо, си помисли тоа, ги затвори очите и продолжи понатаму. Одејќи така, грдото пајче дојде до едно пространо мочуриште во кое се беа населиле диви пајки. Уморно и со тажно срце, несреќеното пајче тука ја преспа ноќта. Дури утрината дивите пајки го видоа необичното дојденче. Кој си ти? Од каде дојде? Го распрашуваа тие, а пајчето збунето се вртеше на сите страни. Голема грдотија си ти, му рекоа пајките од мочуриштето. Но нам ни е сеедно какво си, само да не посакаш да се жениш со некого од нашето семејство. Кутрото пиле, не му доаѓаше ни на крај памет да се жени. Ништо друго не сакаше, освен да му допуштат да лежи во трските и да шлапка во водата од мочуриштето. Тука грдото пајче остана 2 дни. Потоа дојдоа 2 нови диви гусаци. И тие од неодамна беа изведени, но беа со високо кренат нос. Пријателу, му рекоа, ти си многу грд, но сепак нам не се допаѓаш. Ке дојдеш ли со нас? Не многу далеку одовде, во соседното мочуриште, има убави, бели, диви гуски. Се принцеза до принцеза. Прекрасно гакаат. Можеби ќе те послужи среќата кај нив, иако си толку грд и никаков. Фиу, фи, засвире остро во воздухот и 2 диви гусаци паднаа мртви во мочуриштето. Водата се зарумени од нивната крв. Бам-бум, се слушна татнеш од пушки. Јатото диви гуски летна од трските, а пушките пак затрештија. Колку се исплаши грдото пајче. Тоа затрепери од страв и ја сврте главата за да ја скрие под крилото. Но пред него излезе големо куче со испалзен јазик и со закана во очите. Душна со муцката, ја приближи до пајчето, му блеснаа острите заби, но за среќа не го чепна, туку се замина како ништо да не било. Сполајмо на Господа, воздивна пајчето, толку сум грдо што и кучето не ме касна. Така грдото пајче го оставија на мир. Кутрото тоа, исплашено се склопче додека околу него прскаа сачми и татнеше од пукотници. Дури кога почна да се смрачува, завладеа тишина, но пајчето немаше храброст да ја извади главата. Причека уште малку, разгледа наоколу и побрза да го напушти мочуриштето. Се упати преку полиња и ливади, но од налетот на силниот ветер одвај се пробиваше. Беше веќе мрак,
кога стигна до малата, полураспадната селска куќичка. Грдото пајче забележа дека вратата е накривена и извадена од едното резе, така што можеше да влезе и да се засолни внатре. Во куќичката живееше старица со својата кокошка и со еден мачор. Кога се растени и кога го видоа новодојденчето, мачорот почна луто да фрчи, а кокошката закрака. Што се случува? Праша бабата и се разврте наоколу. Арно ама, таа беше полуслепа, тај се причини дека пајчето е некоја дебела, заскитана пајка. Убавиот лов сам ми дојде, си рече бабата. Од сега ќе си имам и јајца од пајка, само да не е некој патор. Ќе видам, па ќе се уверам. Старицата реши да пречека 2-3 недели за да се увери дали пајката ќе почне да несе. Арно ама, пајкените јајца ги немаше. Кутрото не срекна пајче. Тоа не беше навикнато на ваков живот во затворено. Беше многу нерасположено. Да се мислеше само на свежиот воздух и на сонцето. Толку многу сакаше да плива што веќе не можеше да издржи во куќичката. Така, едно утро се замина и стигна до другата вода. Пливаше во водата, нуркаше со главата, но сите што го гледаа поради грдотијата не го поднесуваа. Дојде есента, а лисијата во шумата пожолтеа. Дувна ветер ги разнесе лисијата. Времето застуде. Се надвиснаа густи облаци полни со снег. На оградата стоеше гавранот и смрзнато гракаше. Гра. Да се скамениш од студ уште при самата помисла на него. За несреќното пајче доаѓаа уште потешки и поцрни денови. Една вечер, додека сонцето заоѓаше, од грмушките излетаа јато прекрасни големи птици. Таква убавина пајчето дотогаш немаше видено. Тие беа побели и од снег, со долги, вити вратови. Тоа беа лебеди. Продорно крикнаа и ги расширија прекрасните широки крилја, сакајќи од студените краишта да одлетаат кон топлите предели, каде што не смрзнуваат водите на езерата. Лебедите се извишија многу високо, а на грдото пајче му затопка срцето од возбуда. Тоа се вртеше во водата, а потоа ја крена главата по нив колку што можеше повисоко. И одеднаш пушти крик, толку силен и необичен, што и самото се исплаши од сето тоа. Ах, како да ги заборави тие прекрасни, среќни птици! И кога веќе од погледот му беа далеку, пајчето се нурна до дното на водата, а кога повторно исплива на површината беше како испезумено. Тоа не знаеше како се викаат тие птици и каде летаат, но почувствува дека во мигот ги засака и дека му се поблиски од кој да е дотогаш. Грдото пајче не им завидуваше, не му паѓаше на ум да посака таква убавина. Тоа ќе беше среќно да го сакаа пајките од неговиот род. Кутрото, грдо пајче. Многу тажно е за да може да се прераскажат сите страдања што ги преживеа во текот на таа долга зима. Лежеше во барата, меѓу трските и шеварот, трепереше од студ, гладуваше и што ли не го снајде, додека пак огреа сонцето и не се стопли времето. Едно утро пајчето замавна со крилјата и гледај чудо! Тие сега му беа поцврсти, бучно зашумија и моќно го понесоа во височините. Се уште не беше дошло на себе, а веќе се најде во раскошна градина во која цутеа јаболкници и мирисеше на јоргован, чии што зелени расцутени гранки се беа надвиснале над водата во потокот. О, колку беше прекрасно тука, каде што опојно се чувствуваше мирисот на пролетта. Одеднаш се појавија 3 прекрасни бели лебеди кои мафтаа со крилјата и лесно запловија во водата. Грдото пајче ги познаваше овие птици, но кога ги виде, го обседе уште поголема тага. Ке летнам кон нив, ке им се придружам на тие царски птици, си рече во себе. Но, можеби ќе ме убијат затоа што сум јас толку грдо, да се осмелувам да им се приближам. Ке одам, па што сака нека биде. Подобро тие да ме убијат, отколку да ме клукаат пајките и да се смрзнувам на снегот. Грдото пајче летна во водата и заплива кон лебедите, а тие, со кренати крилја,
се приближуваа кон него. Само убиите ме, веднаш убиите ме, викна пајчето, наведнувајќи ја главата кон водата за да ја пречека смртта. Но какво чудо виде во водата? Го стогледа својот лик. Тоа веќе не беше она никакво пајче, гладно и грдо, туку вистински убав лебед. Ништо не пречи ако некој се родил во гнездо на пајка, но ако се извел од лебедово јајце. Го обли голема радост по сите оние страдања што ги доживеа. Дори сега свати што е среќата и убавината што одеднаш толку неочекувано го огреја. Лебедите игриво запливаа околу него и почнаа да го милуваат со своите клонови. Тој час во градината дојдоа неколку деца. Во водата фрлија храна, а најмалото меѓу нив радозно извика: "Еве нов лебед!" И другите деца се радуваа и викаа: "Нов лебед! Еве нов лебед!" Тие плескаа со рацете и заиграа од радост. Потоа пак потрчаа кон дома и се вратија со леб и највкусни сладки, фрлајќи ги во водата и викајќи: "Овој е најубав, новиот толку е млад, а толку убав." Старите лебеди покорно се поклонија пред него. Младиот лебед засрамено ја скри главата под крилото. Од преголема среќа не знаеше што да прави. Но колку и да беше среќен, тој не беше горделив, зашто доброто срце никогаш не ја истакнува гордоста. Се сети како го прогонуваа и како му се подбиваа, а еве сега му вела дека е најубав меѓу овие најубави птици. Дури и јоргованот ги беше наведнал гранките кон него, а сонцето топло грееше. Младиот лебед сега ги растресе пердувите, го истегна својот долг врат и од се срце радосно кликна: "Ваква среќа додека бев грдо пајче, не можев ни да сонувам."